во најновото издание на Дневникот на ТВМ. Ке гледате. Охридските нуркачи ќе ги откриваат тајните на езерото. 4 месеци ќе пребаруваат по неговото дно. Охрид домакин на регионалната конференција земјоделски задруги приближувачи на промена. Охридските пензионери бараат бесплатен градски превоз. FBI нуди 3 милиони долари за апсење на руски хакер. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Гледајте не. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид превладуваше облачно време со врнежи од дожд и максимална дневна температура од 8 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1008 хектопаскали, а дуваше и умерен јужен ветар. Нестабилното време ќе продолжи во четврток во Западна Европа, на Пенинскиот и Балканскиот полуостров. Врнежи од снег ќе има во Ирска и на северот Велика Британија, Скандинавија и понекаде во областа на Алпите и на планините на Балканот. Во останатите предели од европскиот континент времето ќе биде претежно сончево со локална облачност. Дневните температури во главните европски градови ќе се движат од 2 степени во Осло и Киев до 15 степени во Мадрид, Рим и Лисабон. На Балканскиот полуостров во четврток времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, но и со локални врнежи од дожд. Дневните температури ќе се движат од 7 до 14 степени. Во Македонија утре ќе преобладува умерено облачно време со сончеви периоди. Во доцните попладневни, во вечерните часови ќе има услови за слаби врнежи од дожд во јужните, југоисточните и источните предели. Утринската температура од минус 7 до 5 степени, а максималната дневна ќе достигне до 6, односно до 14 степени. Во Скопје во четврток времето ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди. Утринската температура од 3 степени, а максималната дневна ќе достигне до 12 степени. Во Охрид утре ќе преовладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Во вечерните часови, во текот на ноќта, во четврток кон петок, можни се услови за локални врнежи од дожд. Утринската температура од 2 степени, а максималната дневна ќе достигне до 10 степени. Во наредните неколку денови во Охрид ќе преовладува облачно време со слаби сончеви периоди. Услови за дожд се можни во четврток, сабота и недела. Температурите во пораст, утринските од 2 до 6, а максималните дневни од 9 до 13 степени. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Ти најдобро го познаваш твојот крај, а тој е интересен за туристите. Поведи ги, покажи им ги патеките, раскажи им ги на интересните легенди и приказни. Помогни им на нив, а и себе си. Тоа може да биде твојот нов бизнис. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Го следите првото издание на Дневникот на ТВМ. Добар ден. Тајните на Охридското езеро наскоро ќе бидат обелоденети пред јавноста. 3 месеци ќе се нурка по неговото дно од Охрид до Албанија. Овој голем подводен подвиг ќе биде спроведен од страна на нуркачкиот клуб Амфора, а поддржан од нивните колеги од соседната држава.
ќе се пренуркува Охридското езеро. Со тоа конечно ќе се реализира идејата стара 15-тина години. Нуркачите од клубот Амфора деновиве ги прават последните подготовки за овој сериозен проект. Станува збор за подводни активности во Охридското езеро што ќе се реализираат на длабочина од 5 до 15 метри и во должина од 80 км и 322 метри, вели меѓународниот нуркачки инструктор од Охрид Милутин Секуловски. Целта на овој проект не ни беше само да опоминиме Охридското езеро, туку за време на пренуркувањето на Охридското езеро да фотографираме, снимаме под вода и позиционираме одредени пронајдени работи под вода. Со цел да научната јавност има доста податоци, оние податоци кои им се во нивен интерес, односно тука се Хидробиолошки завод, Завод за заштита на културно-историски споменици и други научни институции после завршување на овој проект кои ќе имаат доста податоци. Проектот ќе започне в сабота од градското пристаниште во Охрид, откаде се Кулоски заедно со 50 на нуркачи ќе се нурнат во водите на езерото. Од следниот ден секојдневно ќе има вакви подводни активности, а со се Кулоски ќе нуркаат двајца-тројца негови колеги. Подводните активности ќе се изведуваат во етапи, почнувајќи од Охрид преку Струга се до Република Албанија, каде ќе ги придружува нивниот албански колега Енрик Мато со група искусни нуркачи од Албанија. Па има некои потонати објекти што јас ги знам. Голем проблем е што најинтересното кај вас тоа не е актуелно, а кај нас е голема количина од муниција. Од Втора светска војна, од пред неколку години пак имавме 97-ма пак фрлање без критериум муниција во езерото. Исто така имат многу, имат на 2-3 места забележани од мене локалитети, како што е Градиште кај вас, така се и во Лини, во другите места. За реализација на ова голема подводна активност, нуркачите имаат поддршка од Министерството за одбрана, од Полкот за специјални операции на РМ, како и од МВР и Обштина Охрид. Тука и доктор Горан Балев со хипербаричната комора, која ќе биде во приправност доколку затреба, додава меѓународниот нуркач Зехуловски. Тој објаснува дека се во одлична форма и дека секојдневно одржуваат кондиција и во лето и во зима, зашто инаку не би можеле да се впуштат во ваква голема подводна активност. Многу важна компонента за успешно спроведување на проектот е и опремата која секојдневно ќе се контролира, објаснува Секуловски. Подводните активности во Охридското езеро треба да завршат за околу 4 месеци. Потоа планирано е да се направи документарна емисија за се она што се случувало под вода, како изложба на подводни фотографии. Целокупниот проект е поддржан од генералниот спонзор Пелистерка. Манастирскиот конак кај црквата Света Богородица Заумска во близина на Охридското село Трпеца издигнат на ниво на карабина. До редакцијата на телевизијата вам пристигна фотографија на која се гледа како напредуваат градежните работи. Граѓаните бараат информации што точно и за какви потреби се гради на просторот веднаш до црквата која представува едно од најзначајните заштитени споменички добра во Македонија. Од Заводот за заштита на спомениците и музејот Охрид велат дека идејниот проект за конакот кој се гради, кој изработиле на иницијатива на Дебарско-Кичевската епархија. Конакот се наоѓа на простор каде во минатото постоел таков објект, за што сведочат остатоци од темелите. Директорката на Завод и музеј Тања Бунташевска Паскали за ТВМ изјави дека во изработка е елаборат за ревалоризација на целиот простор заедно со црквата и заштитно-конзерваторски основи. Објектот нема да има комерцијална намена и ќе содржи 2 до 3 простории и библиотека. Во врска со градежните работи кај Заум, побаравме информации од локалната самоуправа, односно дали МПЦ има одобрение за градба и колкав габарит треба да има објектот што се гради. Оттаму информации не добивме. Инаку црквата Богородица Заумска е изградена во 1361 година и е посетувана од верници и туристи во голем број, иако до неа се стигнува единствено преку воден пат.
Охрид домакин на регионалната конференција земјоделски задруги и придвижувачи на промена. Тука сме да ги чуеме искуствата на соседните држави, да размениме искуства, се со цел да го развиеме задругарството како еден од битните предуслови како да се обезбеди квантитативно и квалитативно конкурентско земјоделско производство што ќе може да се понуди на домашниот и странскиот пазар, истакна министерот Михаил Цветков. Преку заживување на земјоделските задруги ќе се подобри пласманот и бенефитот на земјоделските производители во земјава. Ова го истакна министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков на регионалната конференција земјоделски задруги придвижувачи на промена која денес и утре се одржува во Охрид. Цветков рече дека нашата земја има многу направено во однос на земјоделските задруги. Тој подсети дека задругарството во Република Македонија се уште е во некој зачеток. За 2-3 години откако е донесен законот за земјоделски задруги, се формирани 19 задруги, но министерот укаже на потенцијалот од таквиот вид организирање на произведувачите. Со здружување на средствата за механизацијата, исто така и здружување на земјоделските површини, секако дека овие земјоделци се многу помоќни. Така да во правец на придобивките што ги има земјоделските задруги, тоа е пред се, вие знаете дека 90% од апликациите за земјоделска опрема ние државата им ги финансира. Исто така една придобивка е што на секоја задруга ние менеджерот му го плаќаме, му им одржуваме обуки. Драги Памуков од Македонската асоциација на земјоделски заедници истакна дека денешните земјоделски здружење функционираат по нов систем, каде самите луѓе и членови одлучуваат за својата иднина и за својата организација. За наводнување, 70% државата не плаќа ако склучат со една водна заедница или со една организација каде што имат систем за наводнување. А за осигурување своите производи, 80% државата враќа повртак. Значи, човек кој ќе ги организира за набавка на репроматериали, за набавка за набавка на продажба на своите производи, доколку порастат во тој стил. Значи, тие се се бенефици. Не еден земјоделец да трча од ваму таму овде онде, но он преку еден човек има се. Представниците од соседна Србија сметаат дека ваквите конференции се мощне важниот аспект на тоа што доаѓа до размена на искуства, посебно од земите кои влегува во Европската Унија, како што се Хрватска и Словенија. Познаемо и неке проблеми кои су из прошлости. Ги познаваме проблемите од минатото, но и добрите работи кои некогаш беа се изгубија во тој транзиционен период. Така да, ова е можност да размениме искуства и секако вашите земјоделски здруженија да добијат подршка и местото кое го заслужуваат. Разговарајќи со колегите и на сите тие состаноци, земјоделското задругарство се чини дека е турнато во некој агол и се третира како остаток од минатиот систем, некоја комунистичка творба и така натаму, различни погрдни имиња на задругарството, но ние некако сме осудени на тоа. Матијаш Подмилшак, представник на Здружената асоциација на Словенија, зборуваше за можностите што се нудат за производителите за настап на огромниот европски пазар, но истовремено и на притисоците што ги трпат производителите од регионот од страна на големите компании и веќе етаблираните земјоделски производители од поразвиените економии во Европската Унија. Разлика се огромна. Е слободен трг цела Европска Унија. Разликата е огромна, бидејќи земите од слободниот пазар на цела Европска Унија како таков имаат можност да настапат на словенскиот пазар и таа шанса ја користат. Така и ние имаме шанса да ги користиме странските пазари, што е добро, бидејќи состојбата е таква да ние не сме толку препознатливи во Европската Унија. Тешко се пласираме на туѓите пазари. Меѓутоа, тоа се покажа дека мора да бидеме што поединствени, што поздружени во задруги, за да можеме да го издржиме овој притисок кој економијата со своите промени го врши врз земјоделците. На регионалната конференција присуствуваат представници на асоциациите на земјоделски задруги од Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Косово, Црна Гора, Албанија, Хрватска и Словенија. Конференцијата е во организација на Македонската асоциација на земјоделски задруги. Агенцијата за вработување со две нови мерки ќе го решава проблемот со невработеноста. Едната ги стимулира работниците, а другата работодавачите.
Со оперативниот план за услуги на пазарот на труд и активни програми и мерки за вработување, годинава ќе бидат опфатени 16.226 невработени лица, од кои директно ќе се вработат 8.200. За реализација на овој план, кој го усвои владата и со кој се планира поголем опфат на невработени од лани, од буџетот ќе се искористат 660 милиони денари. Ова година се воведоа две нови мерки за самовработување. Едната од нив е преку програмата «Од идеја до бизнис». За 32 бизниси кои ќе се покажат успешни, ќе бидат доделени наместо 185.000 денари, 257.000 денари, а дополнително ќе се поддржат уште 60 бизниси. Конкурсот за ова мерка е објавен на 18. февруари и ќе трае до март. Сите оние лица, невработени лица кои имаат статус на активни баратели за работа, се пријавуваат редовно, едноставно да кажам, секој месец, можат да конкурираат, да поднесат така барање и пријава за вклучување на ова програма, доколку сакаат и настојуваат своето вработување да го решат преку отварање на собствен бизнис. Така. Упатувањето на невработените во услугите и програмите ќе се врши врз основа на јавни повици за аплицирање кои ќе бидат отворени преку целата година, како и со посредување. Со активните баратели на работа ќе се контактира на повеќе начини, како телефонски, со SMS пораки и електронска пошта, за да се вклучат во соодветните мерки и програми. Агенцијата за вработување преку работилници ќе ги мотивира за барање работа невработените кои се пасивизирале. Тие ќе се обучуваат како да барат работа и како да се поставуваат. Истовремено ќе им се посвети внимание и на работодавачите кои ќе бидат информирани за овие мерки и програми за тоа како да ги скористат. Нова интересна мерка се обуките со субвенционирани вработувања. Тоа значи дека работодавците во текот на 3 месеци ги обучуваат заинтересираните лица кои за време на обуките од државата добиваат по 6200 денари. По истекувањето на обуките, работодавецот е должен да ги прими на работа. Затоа од буџетот за секој нововработен се издвоени 19.000 денари, од кои 14.000 како бруто плата за работникот, а 5.000 за работодавецот. Сите невработени лица можат, кои се евидентирани како активни баратели, можат да аплицират за ова мерка, а исто така пред се работодавачите можат да поднесат, и јас ги охрабрувам, да поднесат пријава за вклучување на ова мерка, доколку сакаат, значи, да извршат вработување на лица по претходна невработени лица, така, по претходна обука на работно место со субвенционирано вработување. Конкурсот започна од предвадена и ќе трае неограничено. Социјалните случаи кои сакаат да се обучуваат за време на обуките не ја губат социјалната помош. Секторот за урбанизам и управување со градежно земјиште при Општина Охрид организира приемни денови за граѓани и правни лица од областа на урбанизмот. Приемни денови за правните лица се одредени секој понеделник и четврток во период од 14 до 16 часот, а за прием на граѓани секој вторник, среда и петок во период од 14 до 16 часот. Приемот ќе се врши врз основа на претходно изготвен список, односно по пат на закажување на телефонските броеви 046 26 24 92 и 046 26 24 93. Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца даде отчет за сработеното во 2014 година. Од бројните зацртани активности, изградбата на пензионерскиот дом и понатака ќе биде нивен приоритет. Дел од предстојните заложби ќе биде да се зголемува стандардот на пензионерите од Охрид и Дебрца. Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца даде отчет за сработеното во 2014 година. Пензионерите ја усвоја завршната сметка на Сдруженијето и на Клубот на пензионери. Минатата година ја оценуваат како успешна, иако Сдруженијето работеше со блокирана жиросметка, но во интерес на своите членови, рече председателот Ѓорги Трпчевски. Од бројните планирани активности за кои пензионерите издвојуваат по 30 денари месечна членарина, Трпчевски посочи дел од потребите на пензионерите кои понатака ќе бидат нивен приоритет во работата. Превземените активности ние ќе ги преземеме околу изградба на дом за пензионерите. Тоа остана и мислиме дека е зацртано веќе во програмата на општинава, на локалнава самоуправа, а и обечањата што ни се дадени од страна на функционерите. Исто така со превозов
бесплатниот превоз на пензионериве, инсираме и бараме постојано да се и тој дел реализира и на нашето територија. Во тоа имаме на повидок, треба да воспоставиме контакт со градоначалникот, со јавните предпријатијата приватни, и ние ако треба да учествуваме со некој процент, ќе учествуваме само да обезбедиме, за да го задоволиме она реагирање на одредени пензионери кои што мислат дека еве не се преземаат мерки. На годинешното собрание беше присутен и председателот на Сојузот на Сдруженија на пензионерите на Македонија Драги Аргировски. Председателот упати пофални зборови за постигнатите резултати на Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца. Посочи дека и понатака ќе се поддржуваат проектите за бањско лекување и бесплатни викенд патувања за пензионерите. Бесплатниот туристички викенд е многу значен, посебно и за Охрид, бидејќи Охрид е во тие шесте места што ќе бидат 3000 пензионери годишно да користат се вика бесплатен туристички викенд. Значи покрај Охрид, Струга, имате Дојран, Преспа, да, имате Крушево и Перо. Од во тие шесте места ќе се пласира овој проект, со тоа што тој проект значи заживување и како што направиме со бањска климатска рекреација, што ги го заживевме тој бањски туризам, тоа ќе биде во месеци кога во Охрид ќе нема доволно туристи, туку благодарики на оваа активност ќе се развива и туризмот. Во однос на најавите дека пензионерите од Дебрца ќе се издвојуваат од постоечкото и ќе формираат засебно здружение, Аргировски истакна за ново здружение нема доволно членови. Посочи дека ќе се оди на формирање на силен месен огранок во Дебрца кој ќе функционира и понатака во рамките на досегашното здружение. Додаде дека и понатака ќе настојуваат со владата како нивен партнер да ги зголемуваат условите и стандардите на пензионерите како изголемување на пензијата за 5% за оваа година. Прислушувањето новинари е темата на четвртата бомба на СДСМ. Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска презентира снимени телефонски разговори кои би требало да сведочат за прислушкување на бројни новинари и за нарачки од страна на политичарите од власта до медиумите. Над 100 новинари од Република Македонија биле прислушувани и тоа, како што кажа лидерот на СДСМ Зоран Заев, и од провладините медиуми и професионални новинари. Еден од најприслушуваните новинари од страна на УБК бил доајенот на македонското новинарство, уредникот на неделникот Фокус, новинарот Никола Младенов. Од оправдани причини нема да ги објавиме разговорите, а документите од разговорите се предадени на семејството на починатиот новинар, рече лидерот на СДСМ Зоран Заев на денешната пресконференција на СДСМ. Снимките што ги презентираме денеска јасно ја потврдуваат директната спрега меѓу премиерот, управата за безбедност и контраразузнавање и медиумите, рече Заев. Тој нагласува дека со ова се покажува тоталната контрола што ја имаат воспоставено врз медиумите Никола Груевски, Сашо Мијалков и некои нивни луѓе, и оти владеат и менаджираат со новинари не само од приватните медиуми, туку и од јавниот сервис МРТ. На пресконференцијата беа објавени снимки на кои министерката Јанкуловска нарачува од шефот на кабинетот на премиерот Мартин Протогер, кои медиуми треба да покријат одреден настан. Министерката Јанкуловска забранува емисија и се заканува дека ако не се почитува нејзината наредба, новинарката ќе лета од работа, рече Заев. Во СДСМ денес беа презентирани и снимени материјали на кои наводно директорот на УБК Сашо Мијалков вели дека не е задоволен од тоа што го добива за возврат од Сител и Канал 5 за тоа што добива милиони. Ова е четврта пресконференција на СДСМ и на Зоран Заев во која што тој објавува материјали од така наречената бомба. По она на СДСМ пресконференција одржа и премиерот Никола Груевски. Премиерот Никола Груевски на пресконференција во владата посочи дека тие не прислушувале, туку Зоран Верушевски во соработка со странски служби двајца вработени во УБК без знаење на институцијата. Се снимало со тактичка опрема. МВР повикала експерти од странска компанија и било утврдено дека од различни локации непознат сторител вршил прислушување со менување на локацијата. Досега не успеале да ги лоцираат сторителите и истрагата не е завршена. Анализата укажува дека тие што прислушувале се професионалци од висок калибар. Во изминатиот период Македонија била таргет на снимање од странска служба. За овие материјали се интересирал и Зоран Заев, кој е нарачател и финансиер на ова операција.
конкретните извршители се уапсени, а за еден од нив судот изрече казна затвор, рече Груевски. Според него, бившиот контраразузнувач Зоран Верушевски веќе неколку години го спроведувал ова прислушување по нарачка на странска разузнавачка служба за парична награда. Некаде во средината на 2014 година во целата работа наводно се вклучил и Зоран Заев. Груевски денеска изјави дека тој побарал спроведување на посебни истражни мерки за Заев, откако дознал дека е можна таква закана. Премиерот истакна дека опремата за снимање на средбата со Заев од неговиот кабинет веднаш била демонтирана, потенцирајќи дека во кабинетот се снимало само подобрување на обвинителството, а по соодветна пријава. Груевски кажа дека знаа чија е странската разузнавачка служба за која била спроведена операцијата на прислушување. На прашањето зошто тогаш досега не е протеран ниту еден амбасадор од Македонија, што е вообичаена практика во вакви случаи, Груевски рече дека за тоа ќе се одлучувало по завршувањето на судскиот процес против уапсените лица. Студентите ја прекинуваат окупацијата на факултетите и од утре се враќаат на настава, соопштија од студентскиот пленум, откако вчера беше постигнат договор за изготвување на нов закон за високо образование. Концептот за новиот закон ќе биде изработен од работни групи сочинети од сите засегнати страни во рок од 30 до 45 дена. Сања Минкова и Орхан Рамадани се новите ВД директори на Фондот за здравство на Република Македонија. Сања Минкова е дипломиран правник, била дел од раководната структура на Тутунски комбинат Прилеп. Орхан Рамадани е поранешен директор на јавното предпријатие за аеродромски услуги Македонија. Владата на вчерашната седница ги прифатила оставките на Маја Парнарджиева Змејкова и Джема Или Мехази, кои во вторникот поднеса оставки по смртта на малата Тамара, која почина чекајќи операција на рбетот во Турција. Следува избор од вестите кои ги пренесоа денес новинските агенции. Втора ноќ поред над знаменитостите во центарот на Париз се појавиле дронови за кои никој не знае од каде доаѓаат и кој управува со нив. Предходно во понеделникот вечерта најмалку 5 дронови беа забележани на неколку локации над Париз, а слична ситуација се случила и синоќа. 3 дронови летале над музеот на воени ветерани над площадот Конкорд, 2 над старите градски ѕидини. Летала биле регистрирани над Ефеловата кула, площадот Бастилја, музеот во кој е погребан Наполеон Бонапарта, како и околу американската сада во главниот град на Франција. Летањето над Париз ноќе е забрането и сите ниски летови мора да бидат пријавени и да имаат дозвола, па полицијата интензивно го истражува овој случај. Француските власти повторно стравуваат од можен терористички напад. Тоа би можело да биде добро организирана и координирана акција, вели неименуван извор од службите за безбедност. FBI распиша потерница по руски државјанин Евгений Михаилович Богачев, кој што од 2007 година наваму преку интернет играта игра на Зевс има украдено милиони долари од банкарски сметки на американци на граѓани од други држави. Федералното биро и Стејт департментот нудат награда од 3 милиони долари за информација која ќе води кон апсење на рускиот хакер. Ова е прва светска потерница за ваков вид на криминал. Американските власти нудат парична награда за информација за локацијата на Богачев, кој што се верува се уште е во Русија, но патува во Украина и други европски држави. Во истрагата се вклучени и Европскиот оддел за компјутерски криминал, полициските служби на Швајцарија, Франција, Германија, Холандија, Австрија, Нов Зеланд, Јапонија и Канада. Убиецот на најпознатиот снајперист во историјата на Соединетите Американски држави осуден е на доживотен затвор без можност за помилување. Одбраната не порекнуваше дека Еди Рей Рут ги убил снајперистот Крис Кайл и уште еден маж, туку тврдеа дека тоа го направил во состојба на лудило. Меѓутоа, обвинителството ги отфрли тие тврдења. Снајперистот Крис Кайл важеше за најсмртоносен стрелец во американската војна историја. Пред да се придружи на морнарицата, бил професионален јавач на родео. Пораснал ловејќи елени фазани додека не се придружил на маринците и влегол во престижната единица сил. По 10 години во американската морнарица се пензионирала, приказната за убиствата е раскажа во книгата Американски снајпер, според кој е снимен филм кој го режираше Клинт Иствуд. Мотивот за убиството на снајперистот и неговиот колега и двајцата воени ветерани никогаш не се разјаснети.
Европската централна банка ја представи новата банкнота од 20 евра 9 месеци пред да влезе во оптек. Новата 20-ка е трета во серијалот Европа на Европската централна банка по банкнотите од 5 евра представена во 2013-та и од 10 евра промовирана лани во септември. Новата банкнота има современ дизајн и напредени безбедносни карактеристики со што можностите за незино фалсификување се сведени на минимум. Банкнотата со димензии 133 на 72 милиметри е во нијанси на сина боја и е изработена во готски стил. Европската централна банка постепено ги вметнува новите банкноти со цел да ги замени они кои се во оптек од воведувањето на единствената монета во јануари 2002 година. Почитувани гледачи, ова беше се во првиот дневник. За повеќе информации посетете го нашиот портал tvm.mk. Ви посакувам пријатна вечер.